Второто полугодие од учебната година особено важно за спортување, за подобар развој и психофизичка состојба. Повеќе од 1000 ученици од основните училишта во Општина Аеродром, вклучени во проектот на Обштината и Спортската академија за пливање. Учиме да пливаме, конечна цел на правачињата. Можем да кажем дека успешно започна вториот дел од проектот. Дечињата се презадоволни од проектот, исто така и ние тренерите, за што е смислен ваков проект. Исто така се надевам дека и другите општини ќе го следат овој пример и ќе се случува и низ другите општини низ широм цела Македонија. Ваквите проекти се за поздрав, доколку има и повеќе и различни, би било уште подобро, би ја надополнила нели онаа секојдневна настава, која што да, воспитува и образува, меѓутоа овде учениците малку го имаат они креативен дух, слободен дух, да се послободни, може нели поинакви односи да направат меѓу себе. За поздрав се ваквите проекти и повикуваме ева, ако некој е спремен, ние сме спремни да ги изреализираме ваквите проекти. Донесе радост не само кај учениците, туку кај секој еден од нас. А кога учениците ни се срекни, срекни сме и сите ние, и јас како директор и наставниците. Навистина развива и среќа и радост и една физичка спремност кај учениците. Навистина јас бев во првото полугодие на часовите на почетокот, меѓутоа и ова утро кога дојдов денеска има виден напредок кај самите деца. Ова возраст да малку е потешка за работа и покомплицирана, но се снаоѓаме, бидејќи тие се на возраст околу 6 годинки. Ова е проект стрикно за првачиња. Така да малце е напорно, но се справуваме со предизвикот. Зависи индивидуално, но отприлика за месец, два до три може да се опушти, да ги научи пливачките техники, така да зависи до индивидуалното. Учениците со нетрпение чека, буквално и родителите постојано прашуваа кога ќе започне повторно проектот и дали ќе започне и продолжи. Меѓутоа навистина внесе пак ќе кажам едно несекојдневие во секојдневната настава да речам. Учениците со радост го чекаат среда кога е нашиот ден за да дојдат на пливање и некако таа акумулирана енергија од претходната недела да ја потрошат на позитивен начин. Особено учениците од 2 до 5 одделение некако искрено им беше и криво зашто не се тие вклучени во проектот, меѓутоа нели секогаш одреден проект кога почнува, почнува со одредена таргет возрастна група. Оваа година беа првачињати, да апелирам доколку е тоа возможно еве и до основачот на проектот и до градоначалникот да се прошират затоа што ке учениците предизвикува големо внимание овој проект. Имаме секој ден организиран превоз од училиште до базенот, секој ден имаме различно училиште, од клас до клас, по еден тренинг имаме во недела. Најмладите имаат безброј прашања, но секако водата е најинтересна за нив. Најчесто прашуваат дали е топла водата, какви се условите. Водата можем да кажем дека е за таа возраст се прилично топла, 26,5 степени, така да условите се супер. Морам да напоменам исто така дека убаво е да ги вклучиме и другите возрасти, односно другите одделенија, до пето одделение да биде проектот, но тоа зависи од други околности. Пораката е испратена да ги вклучиме и останатите во овој проект, кој е од особено значење за нивниот развој. Децата сакаат да научат нови вештини.